Спротивност. Спротивност. Да. Да. Ова што е? Слон. Ова? Буба Мара. Слонот е голем или мал? Голем. А Буба Марата? Мала. Значи, спротивностите се големо, мало. Тоа се спротивности. Едното е големо, другото е мало. Ова што е? Змија. Ова? Гасеница. Ова е долга или кратка змијата? Долга. Така прави? Да. Долга. А ова види колко е малечко? Кратко е ова. Кратко, во должина. Ова е долга, ова е кратко. Да. Тоа се спротивности. Долго и кратко. Да. Ајде сега да ги видиме овие животни. Кои се овие животни? Тигар. Покажи го таму. Таму покажи го, не тука. Тигар. Добро. Чекай. Не, тоа е леопард. Да. Леопард. А ова? Леопард. Добро. Нешто. Ова е полжавче. Гледаш со кукичка горе? Полжавче. Како се движи полжавот? Брзо или бавно? Ба. Ба. Бавно. Бавно. А леопардот? Бизо. Значи, леопардот е многу брз. Најбрз. А полжавот е многу спор. Значи, спротивности, што се? Бавно, брзо. Бавно и брзо. Спротивности. Да. Што е тоа? Покажи. Која? Ева ова што? Зијаса. А ова? Куче. Јас сакам малечко кученце. Е, сега, жирафата е висока. Јас сакам малечко кученце. Добро. Жирафата е висока или ниска? Висока. Висока. Да. Видиш што има горе на главчето тука? Рокче. Да. Опавча и 4 ноза. Mm-hmm. Да. Кучето е високо или ниско? Ова куча. Ова куча. Гледај го ова куча, малечково. Виско. Ниско. Не, ниско. Ниско. Е, па гледа, жирафата е многу висока, а кучето е ниско. Знаеш, тукацко. А ова е висока. Да. Има голем врат. Види колко е висока. Да. Бртиме нова страна. Значи, спротивности се високо и ниско. Да. Ајде, сега тука што е спротивноста? Ова јајце има нешто внатре? Да. Што? Пиенце мајско. Значи, ова јајце е полно. Има нешто внатре. А другото има нешто? Нова слика, на втора слика? Не. Празно е. Се скршало, ама нема ништо. Пилето излегло и сега тоа е празно. Која е спротивноста? Спротивности, кои се? Полно? Полно јајце, празно јајце. Полно и празно е спротивност. Да. Овие кучиња? Какви се? Весели, тажни, какви се? Ова какво е? Весно. Весело. А другото? Весело или не? Не. Тажно е, значи. Тажно. Спротивно од весело е тажно. Да. Гледаш, ова се радува, ова е како натажено малку. Да. Сега, тука, што има? Кои животни се? Мечка. Ова? Пајак. Пајак. Ова е дебела или слаба? Дебела. А пајакот? Слаб. Слаб. И па спротивноста е дебело, слабо. Значи спротивно на дебело е слабо. Спротивно на слабо е дебело. Да. Толку. Чича-мича, готова прича.